Прво и основно, ако може ова вештеркава што ни се домаќини веќе речи си 2 години да се оди што побрзо би сакал. Побрзо за мене уште од 1 јануари да почнеме без неа. Искрено кажано, после 10.000, можда и над 10.000 земени брисеви, после стотици километри, можда и илјадници километри, веќе не бројано е сето тоа во овие речи си цели 2 години. Навистина е доста од коронава. Посакувам што побрзо да можам да се видам со сите оние роднини, мои драги роднини, мои пријатели. Меѓутоа, мислам дека најголемата желба ми е да се видам со сите оние стотици и стотици дечиња со кои што предходните 2 години, 2 до 3 години пред да почне коронава, правевме едни прекрасни, инклузивни забави. Имавме разни дружби, едноставно беше дружби во каде што царува другарството, каде што царува љубовта, каде што кога ќе се видевме, втрчувавме едни во други, во преградка, во насмевка. Тоа недостасува, на сите ни недостасува и затоа тоа е едно од најголемите желби можеби, освен здравје за сите, нели, дефинитивно, која што би посакал да се оствари што побрзо. Или поедноставно кажано, да се врати повторно најубавиот гушибац во живо. Кога влегуваме во новата година, јас секој индивидуја ја замислувам како Дедо Мраз. Значи, си имаме една торба, еден куфер, во кој што треба да ни биде полн со убави мисли, убави желби, убав говор. Како што лајт мотив мене ми е секогаш Monty Python always look on the bright side of life. Знаеме дека има премногу грдости, премногу неубави работи, меѓутоа има и многу убави работи, кои што вреди да се живее за нив, вреди да се спомнуваат, вреди да се чуваат. Истакнувањето на убавината фактички ќе доведи до потиснување и бришење на се она што ни смета, што ни пречи во овој период, во животот. Со едно поголемо ширење, множење и делење на љубовта, ќе го победиме секое зло. Love conquers all, односно љубовта победува се. Има неколку песни кои што мене ми се омилени, кои што и стално ги препорачувам како стихови, само ќе кажам. Например, Парни Валјак има еден стих кој што вика «Наоружан само смиехом ходам ја кроз град». Или Балашевич «Ја не сам лузер, мене осмех лајт мотив». Владо Јаневски има една песна што и даје ќе помине. Меѓутоа, за мене, секогаш песна која што е доживотна, која што треба секој да пее, секогаш е «Вјеруј у љубав». Јер љубав е све, веруј у љубав, не живи без не. Веруј у љубав и сачувај њу. Веруј у љубав, у добру и злу. Или како што продолжува, нек љубав веже нас.